Здруженијето на граѓани Јосип Броз Тито од Кочани одбележа 9 години од формирањето. Роденденот членовите го прославија со единствена порака дека никогаш не биле и нема да бидат политички определени. Политички не сме заинтересирани да се ангажираме, нити сме биле до сега ангажирани, иако имавме понуди да се ангажираме во склоп на една политичка партија, но ние тоа го одбивме, бидејќи сме здружение и сакаме да останеме здружение и ништо друго. До сега сите активности кои ги спроведувало здружението не биле помогнати ниту од општината, ниту од некоја политичка партија. Така велат ќе биде и оваа година, за кога повторно се планирани повеќе активности. Сека година на 4 мај на гробот на нашиот сакан маршал Тито во Белград, понатаму за 25 мај штафетата на младоста, како и секоја и оваа година се надеваме дека традиционално ќе ја прославиме, и понатаму други активности тековни кои што ги има во рамките на програмата на нашето здружение. Инаку ова здружение со поддржувачи на Тито е единствено во државата кое освен на хартија функционира и во пракса. Во него во моментов членуваат околу 100 граѓани, а изминатава година ќе ја паметат по сѐ поголемиот број на млади членови.